Основното училиште Марина Попиванова започна со активности од проектот на Еразмус Плюс програмата со наслов Цели на одржлив развој. Конкретно за текот на проектот, од изјавата на директорот Благој Петров. Добивме нов проект Еразмус. Името на проектот е Цели за одржлив развој за ученици. Тој веќе започна, меѓутоа на 21, 22 и 23 март ќе биде првата средба во Скопје, во која се уклучени Ла Тампон, остров Реунион, организација од Кочани и Скопје, како и нашето училиште. Исто имаме од Сливен, Бугарија, Палермо, Италија и од Анкара, Турција. Значи, бидејќи кога аплициравме заедно, сѐ уште важеа ковид мерките и проектот беше планиран за онлајн, меѓутоа како поминаа ковид мерките, сега, значи, самиот проект ќе биде за да се испорача онлајн платформа изградена за бесплатна дигитална употреба. Сето тоа, значи, што го планираме за што можеше да помогнеме на самите ученици преку онлајн платформата, значи, да бидат вклучени во сите, во самиот проект, значи, како што кажав, целите за одржлив развој за ученици. Покрај активностите околу проектот, во училиштето во тек е и реновирање на просториите на училишниот педагог и психолог, а во план е и целосна реконструкција на канцеларијата за наставници.